Полициската станица во Виница поднесе кривична пријава против лицата А.О., 50 години, од Скопје, Т.З., 44 години, од Прилеп и Б.Д., 32 години, од Штип, поради постоење основи на сомнение за сторено продолжено кривично дело фалсификување на исправа. Прво и второ пријавените со умисла со цел стекнување на противправна имотна корист направиле лажни исправи, лиценца за вршење на јавен превоз во внатрешниот патен сообраќај, издадена на 5 август 2014 година, со важност до 5 август 2018 година на Друштвото за градежништво, производство, трговија и услуги Чае Благој Доел увоз извоз со седиште во село Блатец, како и изводи од лиценца за вршење на јавен превоз издадена на 16 септември 2014 година, додека трето пријавениот направените лажни исправи ги употребил како вистински. Со извршувањето на погоре наведените противзаконски дејствија, првопријавениот се стекнал со противправна имотна корист од 24.600 денари. Второпријавениот се стекнал со противправна имотна корист во висина од 6.150 денари.